Овластениот инспектор за животна средина на Општина Штипсенка Андрејева постојано на терен и ја регистрира состојбата со почитувањето на еколошките закони, особено со законските норми кои се однесуваат за бучавата во градот. Постојат многу представки со различна конституција, меѓутоа овде во Закон за животна средина влегуваат и уредбите. Уредба за лаборати и уредба за биоеколошки дозвол. Сето тоа значи постои кај нас, сето тоа го согледуваме, ги спазуваме временските рамки без прег. Минатата година интервенирано е со повеќе представки, а граѓаните поднеле за воздух, вода, за загадување и слично над 40 на представки. Постојат бројчено, да речеме, повеќе од 45. Конкретно за што? За вода, за воздух? Конкретно бучава, воздух, отпад, присуство на, да речеме, отпад од категорија индустријски комплети, отпадна вода, водообојување, станува збор за бучава, за воздух, несоодветни испусти, така. Андрејева нагласи дека по представките се постапува според законот и според она што нормите од заштита на животна средина предвидуваат. Секако, прекршителите на законот ги плаќаат и казните.